Претставува голема чест и задоволство да ви посакам добре дојде на овој вечерашен прием, организиран во ваша чест, а во пресрет на големиот струмички карнавал кој ќе се случи вечерва во рамките на овогодинешните карнавалски свечености во нашиот град. Струмичкиот карнавал, како повеќевековна традиција, е еден од најпрепознатливите културни белези на Струга. А во последната деценија стана еден од најдобрите карнавали во Европа и во светот. Тоа не прави среќни и горди, но во исто време ни ги зголемува желбите и амбициите секое издание на Струмичкиот карнавал да биде поуспешно од претходното. Самата манифестација има повеќенаменско значење, така што покрај верноста кон традицијата, која ја негувале и ја негуваат генерации и генерации струмичани, Струмичкиот карнавал со својот меѓународен карактер претставува вистински културен амбасадор на нашиот град, но и на Република Северна Македонија. Преку повеќегодишното членство во Асоцијацијата на европските градови, Струмица и нашата земја оддавна се дел од културна и обединета Европа. Убеден сум дека и вечерва Струмичкиот карнавал ќе го оправда својот висок рейтинг и дека сите ќе уживаме во убавината на маските и во креативноста на учесниците од земјава и од странство. Се надевам дека убавите чувства ќе знаеме да ги споделиме на најдобар можен начин. Затоа, во тоа име, ја кревам оваа чаша во име на традицијата и пријателството. Нека ни е вечна Струмица, нека ни е вечна Северна Македонија.